на комуникација на СОС телефонот, значи што им представува леснотија на децата на кој начин би дошле до СОС телефонот кога би имале проблем. Па на прашањето доколку имате потреба да побарате помош за некој свој проблем од СОС телефонот за деца и млади, што ви би било најлесно да направите? И веќе гледате оваа зелена зона, која што покажува една леснотија да го користат тој канал. Гледаме дека најголем дел, над 63% од учениците, вела дека најлесно им е да напишат порака на Месенџер, да напишат порака на Инстаграм и да напишат порака на СМС порака на мобилен телефон. Не толку лесно им е да напишат чет порака преку веб апликација доколку ја има и да се јават на телефон како што впрочем и функционира сега SOS телефонот за деца и млади. Навистина мислам дека мора да ги следиме овие трендови, овие преферирани начини на комуникација на децата доколку сакаме нели да бидеме отворени за нивните проблеми. Се накратко ќе се осврнам и на податоците. Велам, не беше ова целосното истражување, ве молам, значи се што ви интересира подробно да се информирате на страната на Медјаши. Се накратко ќе кажам нешто за ставовите на родителите во однос на SOS линијата. Благодарност за сите 287 родители кои целосно го пополнија овој прашалник онлайн. Повторно, повеќето се женски. Обично ние не сме по-респонсивни, така се вики во сите истражувања, па и ве ги овде. 214 биле женски, 69 машки, од кои 195 македонци, 92 албанци. Повторно ни доаѓаат од поголеми делови, поголем број на градови и села. Скопје, Дебар, Гостивар, Виница, Велес и така натаму. Возрастната граница е широка на родителите од 28 до 59 години, што можеше нели да се токму да се добие нов податок и за помладите и за повозрастните родители. Во однос на нивната информираност за постоење на SOS телефонот, ќе видите дека над 72% од родителите се информирани и знаат дека постои SOS телефон за деца и млади. Додека сепак 20, речи си 28% не слушнале и не знаат за оваа линија. Подолу се графикот кој што покажува дека има разлика помеѓу родителите албанци и македонци, со тоа што би се кажало дека родителите македонци во поголем степен се информирани и знаат за постоење на оваа SOS линија за деца и млади. Беше поставено прашањето дали може би знаете дали вашето дете некогаш се јавило на SOS телефонот за деца и млади. И беше интересно да се види дека всушност овие се очекувани резултати, кои што покажуваат дека 82% од родителите, вкупниот број родители кажали дека знаат, точно знаат дека нивното дете не се јавило на SOS линијата. Не е занемарлив ниту процентот од 17 кои што родители кои што 17% родители кои што велат дека не се сигурни или дека не знаат дали нивното дете побарало помош од SOS телефонот за деца и млади. На прашањето дали би го охрабриле вашето дете, тинеџер, да се јави на SOS телефонот доколку има потреба, официјално најголем број од родителите, иако тој процент не е висок, значи 61% и рекле дека би го охрабриле. Меѓутоа, како истражувачи, како психолози, насекако не загражувачки овој процент кој што одговориле не, дека не би го охрабриле. Детето кој што е исто незанемарлив, тоа е, не може да биде незанемарлив, тоа е 10% од родителите кои рекле дека не би го охрабриле своето дете. И оние речиси 29% кои што не знаат и не се сигурни дали би го охрабриле своето дете да се јави на SOS телефонот доколку има потреба. Во однос на причините, ја не би должела, иако наистина беа многу интересни да се слушнат, и ова мислам дека особено ќе му биде корисно на тимот на Медјаши кој што работи на промоција и развивање на ова SOS линија за деца и млади. Причините особено се важни оние зашто не би го охрабриле, мислам дека тие се особено важни за нив. Еве можете да видите дека одговори од типот нема да му користи на детето, дека нема детето никаква потреба од тоа, дека они како родители може да му помогнат за се што треба. Некои од нив велат дека не би ги охрабриле затоа што не слушнале таков телефон, не знаат дека такво нешто постои.
дека проблемите треба да се решаваат во кругот на семејството, се едно од почестите одговори на родителите. Голем процент од родители изразија и загриженост за безбедноста на тој телефон, што е во граници на нормално како родител, нели, да бидеме загрижени колку е таа линија безбедна и сигурна. Се надевам дека ова ќе биде корисна информација за медијаши. Потоа родителите беа прашани, отворено прашање, значи они можеа слободно да ги кажат своите одговори, што мислат кои би биле пречките децата и младите да побараат помош и да користат една ваква линија. Најчесто беше споменуван стравот. Родителите сметаат дека децата не би се јавиле, ните деца не би се јавиле заради страв, од можни последици, од срам, од околината, од нивните врсници, од другарчињата. Вела дека не би се јавиле можеби заради неинформираност и незнаење за постоење на една ваква линија, што всушност значи една ваква линија за децата. Некои од родителите кажаат дека е такна несигурноста на учениците во себе и немањето храброст да се јават на една ваква линија. Ги споменаа и менталитетот и предрасудите во македонското општество, притисоците во околината, од околината и она што е исто многу загрижувачки, недовербата која имаат кон возрастните генерално, која што за нас вистина е поразително и меѓутоа не е нешто за кое што не би требало да се бориме во иднина. Сега накратко и за оној дел што за кратко имам време, само како што една минута, да. За наставниците, бидејќи на вистина се многу важни, особено во училишната средина, да не заборавиме проблемите, освен нели учениците и родителите, може би и овој канал е добар и практичен да го имаме, да го имате, кога нели се развива ова и кога се промовира оваа линија, SOS линија. Одговориле 130 наставници, повторно се најголем број жени, 64 се од средното училиште, другите се од оделенска и предметна настава, повеќе од оделенска. Опатени се сите возрастни категории, што значи дека повторно имаме наставници со поголемо и со помало работно искуство, ни доаѓаат од истите места каде што ни доаѓаат и учениците. Еве само ова би го истакнала, ја ќе прескокнам некои делови, меѓутоа мислам дека е добро да се знае дека генерално се информирани, меѓутоа наставниците македонци во 90% се информирани за ваква SOS линија, додека наставниците албанци само во 53% се информирани за постоење на ваква SOS линија за деца и млади. Долниот график зборува за спремноста да се упатат учениците, да се јават на SOS телефонот доколку имаат потреба. И ќе видите дека негде околу 77% од наставниците се подготвени да ги упатат учениците да се јават. Повторно има разлика помеѓу наставниците македонци и албанци. Наставниците македонци се повеќе спремни во поголем процент подготвени да ги упатат децата да се јават доколку имаат проблем на оваа SOS линија. Само како мало повторување, и наставниците ги кажуваат истите пречки, сметаат дека истите пречки за најавување како и родителите, а тоа е неинформираност, страв, срам, немањето на храброст на децата, предрасудите во нашето општество, недовербата што имаат децата кон возрастните воопшто. Интересно што никој од наставниците, од 113 наставници, не побарал помош од SOS телефонот во име на детето, нели, додека забележал некој проблем, иако забележале проблем кај некој од учениците, а во поголем степен ја изразија подготвеността да се јават доколку забележат проблем, што они не можат да го решат. Како причини само би кажала една интересна работа, што исто мислам дека треба како професионалци да ја размислиме. Наставниците велат дека не би ги охрабриле децата да се јават затоа што имаат стручни служби во училиштата, што секако е добро што постојат. Јас верувам дека психолозите и педагозите умешно си ја завршуваат својата работа, меѓутоа да не заборавиме дека можеби тоа нема да ги исцрпи сите можности, е добро да се има и овој канал на наставник кој што би можел да се обрати до SOS телефонот. Ви благодарам на вниманието. Ова беше навистина кратко. Извинете ако ја ги надминав тие 10 минути и ве повикувам навистина да се информирате за се што понатака ме интересира. Благодарам. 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 Благодарам.